Поголемиот дел од животот го поминав во предавалните, работев со млади, со паметни луѓе, ги учев дека науката решава проблеми, дека знаењето носи промени, но најважните проблеми ме чекаа во моето маало. Воздухот што го дишат моите деца, бучавата што го краде сонот на моето семејство и небезбедните улици по кои што сите чекориме. Затоа вечерава не стојам пред вас само како професор. Тука сум како татко, како сопруг, како ваш сосед, како ваш сограѓанин. Даме Димитровски, човек кој ги дели вашите грижи, човек кој ги живее вашите проблеми. Мојата експертиза доаѓа од универзитетот, но мојата мотивација доаѓа од моето семејство, од вашите семејства. Време е знаењето да го претвориме во подобар живот за сите нас. Вечерава зборуваме за нашиот дом, за нашиот центар, маалото на моите баби, на моите дедовци, на моите родители. Зборуваме за звукот на детската смеа во парк, за мирисот на липите во пролет, за енергијата на Дебар маало, за мирот покрај кејот на Вардар. Зборуваме за сѐ она што го сакаме и за сѐ она што ни го одземаме. Актуелните градоначалници на центар и на град Скопје ни нудат само две работи: изговори за денес и молк за утре.